Што за вас представува слободата на изразување, медиумската слобода и активизмот? Слободата на изразување во наши услови е да кажеш нешто, да се изразиш, да немаш страф при тоа кажаното да не ти влие по работното место, да не влие врз членовите на твоето потесно семејство, едноставно да имаш слобода се што имаш во глава, да го ставиш на хартија или да снимиш видео, да снимиш аудио, а при тоа да не бидеш санкциониран. Каде се вклупува активизмот тука? Активизмот во изминатиот период имаше голем број на активности што се правеа на познат специфичен начин, преку герила активности, преку активности што реално на еден начин ја критикува претходната власт. Се надевам дека и сегашната власт ќе биде критикувана доколку тоа го заслужи, доколку има реални основи, нели, преку аргументирана критика. Секоја власт треба да биде контролирана и да биде мониторирана од страна на граѓанскиот сектор. На кој начин ја промовирате или ја поддржувате слободата на изразување, медиумските слободи и активизмот? На разни начини. Преку мотивирање на новинарите, дописниците, преку доставување на реални проблеми, приказни, чисто да сите тие проблеми бидат пренесени пред пошироката јавност, за да биде запозната пошироката јавност и да едноставно се актуализира проблемот и што побргу да се дојде до негово решение. Дали некогаш сте соочиле со притисоци од политичките и бизнис центрите на моќ и како сте се справиле со тоа? Имало разни притисоци, но досега сум останал имун. Значи, не сум подклекнал на сите тие притисоци, иако не биле некои реални закани по живот и слично. Чисто имало закани на Facebook, ама реално не сум им придавал големо значење, бидејќи се што реално сум имал замислено, ја доживеал светлината на денот. Сите тие работи што биле планирани да бидат актуализирани, биле актуализирани. А секој што пробал да се заканува, едноставно останале само Facebook или тастатура закани, барем досега. И не поколевале да го реализираме сето тоа што сме го планирани. Што треба да се направи за да се одбранат слободата на изразување, медиумската слобода и активизмот? Што треба? Едноставно да биде општеството слободно, граѓаните, преку граѓанските новинари, медиумските работници, да имаат целосна слобода, да не бидат цензурирани, да нема снимени па избришани прилози, да нема снимени па нереализирани приказни во јавноста. Значи, прво, новинарите да бидат охрабрени, да се изборат за своите права. И второ, апелирам до сите уредници, газди, медиумски моќници да им дадат целосна слобода на новинарите, бидејќи тоа е здраво за едно отворено и развиено општество.